Како што дознавме, имало некоја санитарна инспекција во мензата и од таа причина таа е затворена, иако кружат некои гласања дека е затворена за да се реновира истата. Сега мензата и бифето се заедно склопени во едно, се во бифето и нормално тоа е многу помало, има многу, многу поголема гужва, се чека многу на ред, особено околу 5 часот. И не, значи, многу често и студентите остануваат без јадење или пак тоа што е ладно или само ориз, само граф или такви некои работи, не се задоволни. Ама тоа нема што друго да се прави. Се некаде прочитавме статија дека ќе почнат да донесуваат храна и во бонската продавница секој ден, но не се донесува ништо, обично се донесува само некои овошни јогурти и сокови и ништо друго. Не е воопшто снабден како што треба. Има многу жалења од страна на студентите во врска со исхраната, во однос на тоа што нема храна и исто така и услугата на персоналот не е на некое завидно ниво, туку се среќаваат и некои неправилности во врска со тоа, така што може да дојде до незадоволство кај студентите во врска со наплаќањето на исхраната, на храната. Некои знаат да краднат малку со боновите, кои што се цел месец треба да искараат студентите со тие 4000 бона.